Вкупно 409 е бројката на производители, претежно лозари и овоштари, кои што поднеле барање за исплата за обештетување од пролетниот мраз, кој што и до 100% им ги уништи насадите. Иако списокот на земјоделци кои што имаа големи штети од подрачната единица во Кочани на време се испратени до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, сепак процедурата заглави и досега не е исплатено на ниту еден производител. Можам да кажам дека табелите беа испратени во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, од таму се прегледани и се препратени во Бирото за судски вештачења. Откако ќе се изврши вештачењето на сите производители кои се јавуваат како баратели на помош за доцниот мраз, ќе се препратат табелите до платежната агенција и луѓето ќе ги добијат парите преку платежната агенција по тој основ. Значи, моментално се во Бирото за судски вештачења. Кога ќе се заврши со вештачењето, ќе бидат препратени списковите до Агенцијата за финансиска поддршка, преку која ќе се врши исплатата. Миладинов додаде дека производителите немаат никаква обврска сега за поднесување на документи за обештетување и додава дека ќе ги информираат преку медиумите кога ќе биде работата завршена да ги донесат своите трансакциски сметки за исплата на средствата.